Повеќе од 600 студенти учествуваа на годинешните спортски игри, кои ги организира Универзитетот Гоце Делчев од Штип во соработка со Универзитетскиот спортски центар, а во рамките на одбележувањето на патронот на универзитетот. Во рамките на одбележувањето на патрониот ден на универзитетот, универзитетот има програма во која што се опфатени повеќе активности и дејности на универзитетот. Во рамките на програмата се и спортските универзитетски игри. Денес се финалните натпревари, како што може да забележите, на некој начин завршуваат еден поголем дел од активностите во Штип, во тек се и активности кои што се реализираат во кампусот во Скопје. Во изминатите 10 дена се одвиваа голем број на спортски настани кои беа дел од програмата на универзитетските спортски игри, кои беа распоредени во седум дисциплини. Од некаде околу над 400 студенти се натпреваруваа во баскет, во мал фудбал, во ракомет, во одбојка, понатака во пинг-понг, во шах. Имавме околу 16 екипи во мал фудбал, во просек околу 9 до 10 екипи во останатите колективни спортови, преку 50 учесници во машка и посебно во женска конкуренција во атлетските трки. За прв пат оваа година на универзитетските спортски игри беше воведена и дисциплина во атлетика на 1,5 километар мажи и 1 километар жени.